браќата Тавитиан, како и групата на Теодоси и Спасов од Бугарија. На Македонија навистина недостасуваат настани од овој тип. А ние можеби премногу се навикнавме на разноразни други манифестации во нашата земја, што секако е за поздрав, нели? А разновидна публика има различен вкус за разни видови на уметности и култури.